За основното училиште Илирија од Тетово, кое се наоѓа во централното градско подрачје, има голем интерес за упис на првоодделенци. Пријавени се 30-тина деца во македонските и 100-тина во албанските паралелки. Директорката Самија Лили вели дека дополнително проблем е што најголемиот дел од одделенијата имаат над 30 ученици, со што се поставува прашањето дали ќе има доволно простор доколку се поделат во групи според протоколот за новата учебна година. Ако се мисли од прво до трето, мислим дека до некаде ќе има услови, но ќе биде многу тешко, бидејќи е голем број на учениците, крајниот број е до 20 максимум во една група, а толков простор не знам дали имаме за тоа. Најмалата паралелка е од 10 ученици, а најголемата до 38 ученици. Повеќе имам со 30 и нагоре ученици. Сите се делени, до 90 и повеќе групи ми дошле до сега. А Лили вели дека согласно протоколите за заштита, училиштето се подготвува за новата учебна година. Се врши целосна дезинфекција на просториите и за сега има доволни количини дезинфекциони средства. Моментално ги набавува училиштето. Понатаму ќе бараме, ако немаме, ќе бараме и по другите, и од министерство, и од влада, и од се. Протоколот за безбедно одвивање на образовниот процес, меѓу другото, предвидува дека родителот е должен секој ден пред поаѓање на училиште да му мери телесна температура на детето. Наставата во училница да се изведува со најмногу до 20 ученици и обезбедено физичко растојание од 1,5 метар. Новата учебна година ќе започне со еден месец задоцнување. Владата го задолжи Министерството за образование и наука да го промени календарот за учебната 2020-2021 година, со што наставниот процес наместо на 1 септември треба да започне на 1 октомври.